Министерството за внатрешни работи постојано работи на подобрување на условите за работа на полициските службеници, нешто што не е правено скоро цела деценија и поради што полициските службеници беа доведени во ситуација да работат во субстандардни услови, без потребната униформа и потребната опрема. Раководството на МВР е отворено за соработка со сите синдикати, без оглед на нивната репрезентативност, и тоа се гледа по бројот на остварените средби, но и по реализираните активности во соработка со синдикатите. Ние сме подготвени секој предлог кој што е во насока на подобрување на условите за работа на полицајците да го прифатиме, без оглед на тоа од кој синдикат доаѓа. Вие сте сведоци дека изминатиот период постојано промовираме реновирани полициски станици и други објекти, набавуваме униформа и друга опрема за полицијата. Минатата недела набавивме опрема за единицата за специјални задачи. Оваа недела ќе промовираме друга униформа. Сето тоа, нели, во насока за подобрување на условите. Од 1 декември полициските службеници ќе добијат и поголема плата и со тоа ќе придонесеме за подобрување на условите за работа, а со тоа, нели, и за зголемена безбедност на граѓаните. Благодарам.